Ден пред годишнината од преспанскиот договор, германскиот и францускиот амбасадор на Садија Дрвца во Преспа, од македонска страна, во знак на пријателство помеѓу двете земји. Договорот според германскиот амбасадор Герберих има историска димензија, бидејќи на мирен начин е решен спор, исто како што Франција и Германија воспоставија мир и станаа пријатели, иако пред 100 години војуваа една против друга на бојното поле. Герберих вели дека наесен Северна Македонија ќе добие датум за почеток на преговорите, а не е отфрла можноста за одвојување на пакетот во кој се Северна Македонија и Албанија. Ова е тешко прашање. Јас мислам дека е потребно државите на Западен Балкан заедно да влезат во Европската Унија. Многу е важно Западен Балкан како регион да има заеднички пакет, но доколку е потребно треба да размислуваме и за раздвојување, со цел да не казниме една земја поради недостатоците на друга држава. Сепак е процес за кој треба земите членки да размислуваат. Северна Македонија ќе добие датум откако ќе се надминат неколку технички проблеми кај земите членки на Европската Унија, изјави Герберих. Французскиот амбасадор Тимоније вели дека треба да се работи уште за да се исполни оваа заедничка надеж. Тоа е наша заедница надежда, али још има да работиме за тога. Још. Во Преспа беше и премиерот Зоран Заев. На настанот запознаја Преспа, откаде изјави дека наследниот Совет на Европа се очекува да се потврди напредокот на земјава и дека со ова се потврдува тоа што произлезе од извештајот на Европската комисија. Нашиот народ и нашата земја заслужува. Оваа година тоа треба да биде верификувано на министерскиот совет како заклучоци, некаде 20 и 21 кога ќе Советот на Европа да бидат констатирани комплетните заклучоци, кое што дефинитивно потврдува верификација на националните парламенти, дека следува, тоа е Бундестагот. Премиерот исто така рече дека мило му е што до крајот на годината Северна Македонија ќе стане полноправна членка на НАТО. Во овој период ќе почнат и преговорите со Европската Унија, а според Заев на тој начин успешно ќе заврши годината од аспект на евроинтеграцијските процеси.